Во четвртиот ден од најстрашната или страдална седмица, кој е и прв од почетокот на страдањата на Господ Исус Христос, православните христијани уште пред изгресонце ги вапцуваат велигденските јајца. Велики четврток е денот кога после тајната вечера со своите 12 апостоли, длабоко во ноќта, Исус Христос ќе биде предаден од неговиот ученик Јуда Искариотски за само 30 сребреници. Во тој тажен спомен, веќе подолго од 2000 години, православните христијани на Велики четврток со многу љубов ја одржуваат жива оваа традиција, вапцувајќи ги првите три црвени јајца уште рано пред зори. Стануваме рано пред сонце и да ги вапцаме трите најважни јајца. Првото ни е Божјарче, второто ни е за домаќино, а третото ни е за во куќата. И кога ќе станеме, кога ќе ги вапцаме јајцата, ќе ги кладиме во сито. Ситото го постиламе со црвена подлога и ги клаваме трите јајца на пенџере за да ги види сонцето. А ние, пред да ги вапцаме јајцата, каснуваме едно лепче, колку да не бидиме гладни, да не не разбија, така велеле старите, да не не разбија јајцата, да бидат плодни, плодна куќата да биди, деца да се рода. Според верувањата, првото велигденско јајце го вапцала Марија Магдалена во чест на Исус Христос и се смета дека тоа е старо колку и православието. А адетите и обичаите за овие страдални денови, пред најрадосниот празник меѓу сите празници, торжественото Воскресение Велигден, македонските православни верници верно ги чуваат и доследно им ги пренесуваат и на младите генерации. Адетите се одржуваат, ние постарите ги одржуваме, ама и младите, да, и младите вапцуваат јајца, се интересираат за сите традиции кои што сме ние ги поседуваме. Утре е Велики петок, најтешкиот ден од оваа страдална седмица, кога ќе се случи и Христовото распнување на ридот Голгота над Ерусалим.